3 години после појавувањето, бразилската филијала на Фиат го освежи Пулс Абарт, кој сега има преден дел налик на Масерати. Малиот кросовер својата агресивност ја покажува и со други стилски детали, како што се затемнетите кукишта на светлата, спортскиот управувач и новите седишта. Од механичка страна ослонувањето е покруто, а управувањето подобрено. Сѐ друго остана исто. За домашниот пазар, Пулс Абарт се опремува со 1,3 литарски турбомотор со 185 коњски сили. Спарен со шестстепен автоматски менувач ќе забрза до 100 на час за 7,6 секунди и потегне до максимални 215 километри на час. Цената му е поставена на нешто помалку од 25.000 евра. Ако овој модел ви изгледа интересен, ќе мора да ве разочараме. Нема никакви шанси да биде понуден во Европа.